И делче во дел од манифестацијата Пасулијада Сребрен казан 2011, која минатиот викенд се одржа во Кралјево, Република Србија. На покана на организаторите, нашата држава, а со тоа и општината, на настанот ги представуваше фолклорната група Копачка од село Драмче, која во рамки на официјалната програма имаше два настапи, а воедно беше представен и штандот на традиционална храна типична за Пиенец и источниот дел на Македонија. Учествувавме со уредување на штанд, варење на граф и настап со културно-уметничка програма. Конкуренцијата беше многу голема, награди се доделуваа за најубав казан, најубаво сварен граф во професионална и аматерска конкуренција. Додека за културно-уметничката програма немаше доделување на награди, тоа беше пропратна манифестација за забава на учесниците во надпреварувачкиот дел. Во рамки на гостувањето, фолклорната група Копачка беше дел од манифестацијата Заигра и запеј засвири, каде свој настап имаа повеќе вокално-инструментални состави, фолклорни групи и ансамбли на македонците од цела Србија, како и од Македонија. Ние сме горди на нашиот настап таму и почувствувавме една изворена атмосфера на пријателство, на доминирање на македонското, на привлечноста на нашите групи и на фолклорот, на сите македонци што живеат во Кралјево, кои ни се доближуваа, се поздравуваа, беа горди, па и со солзи во очите си ги покажуваа нивните емоции за националното и за македонското. За својот успешен настап, фолклорната група Копачка доби пригоден подарок од градоначалникот на Општина Кралјево. Тоа е еден почеток на една трајна соработка. Споменикот што е макетата направена се наоѓа во центарот на Кралјево и е еден извореден символ на градот. Тоа е отпаднатите борци од 1914 до 18 година споменик. И ова гостување, како и досегашните, беше реализирано со финансиска поддршка на градоначалникот на Општината и Министерството за култура на Република Македонија.